Пипките на Али Ахмети во власта и криминалот биле долги поради што фирмите на неговите внуци не плаќале даноци кон државата, рекоа на прес и денес од ВМРО-ДПМНЕ. Како што веќе објавивме, фирмата Еверест ДЖД на Ахмети во период од 2016 до 2023 како концесионер на каменолом платила за 1 617 894 денари помалку за концесиски надомест од тоа што требало. Доколку горе наведените постапеле согласно закон, концесијата за експлоатација на Дрин Ахмети требало да биде одземена, а тој да биде изведен пред суд по пријава на самото министерство. Но како министерство на Крешник Бектеши да го гони внукот на Ахмети кој таму го поставил? Ова е моделот како СДС и ДУИ работеа со институциите, не за граѓаните, туку за своите семејства и блиски.